во следната емисија на Имат, Немат, ке гледате. Ало, врати ме са тој те море. Не бе, крадец имаме во куќа, господа чува. Дека ако не греб, откај се појави бе. Откај се појави бе, онденака бе. Абе, откај се појави бе. Шо праш бе, камуфлажи бе. Ми кам шо ке пијаш, нешто нагазирано. Шо сегаш нагазирано, ракија ми ви. Смејата и забавата е загарантирана. Пошо кај нас немој да немат, мој да имат снемано. Емисија имат, немат.